Почитувани граѓани, почитувани новинари. Конечно ги намалуваме нотарските и извршителските трошоци на граѓаните. На предлог на Владата на Република Македонија, предводена од СДСМ, усвоени се измените на Законот за нотаријат и Законот за извршување. Обезбедуваме значително финансиско олеснување за сите граѓани на Република Македонија, за оние кои се соочуваат со постапки пред нотар и извршители, а особено за најранливите категории. Законите обврзуваат на донесување на нови тарифи со кои ќе се укинат 16 тарифни ставки. Во постапките пред нотарите, граѓаните кои имаат долгови за комуналните трошоци се ослободени од судски такси и од надомест за клаузула за правосилност и извршност. Нотарската награда ќе биде 10% од главниот долг, но не повеќе од 500 денари. Со ова се остварува уште една клучна мерка од предизборната програма на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и од програмата за работата на владата во правец на олеснување на животот на сите граѓани во Република Македонија преку намалување на трошоците и повеќе пари кај граѓаните. Трошоците кои ги плаќаат граѓаните мора да бидат намалени и разумни, а не енормни, само така ќе изградиме фер и праведно општество. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, преку парламентарното мнозинство продолжува со фер и одговорни политики кои обезбедуваат повеќе пари кај граѓаните, зголемување на семејните буџети, подобар живот и животен стандард за сите граѓани.